Агенцијата за млади и спорти Цевитана со легендата на спортското новинарство Зоран Михајлов ви ги представуваат македонските спортски легенди. Како што има во спортот легенди, така има и во новинарството, особено во спортското новинарство. Во Македонија се познати неколку новинари од натрешноста што известуваа во минатите години за оние екипи што традиционално го привлекуваа вниманието во нивните градови и едноставно беа вистински спортски брендови. Еден од тие новинари кој информираше за својот град, за спортските случувања, особено за Беласица, предпоставувате, тоа е Иван Станоев, човек кој речиси целиот живот не се оддели од новинарството, а со посебно интересирање и со посебно внимание информираше за спортските настани. Тој е човек кој меѓу другото е и хроничар на спортот во Струмица, па од него ќе слушнеме доста работи поврзани со спортското живење во овој наш град, но сепак добивам печаток дека во срцето му се Беласица и Тиверија, два фудбалски клуба кои може да се каже се едни од најстарите во нашата држава. Иван Станоев е следната наша легенда, вака драго ми е што ќе разговарам со него. Се знаеме уште од оние времења кога и јас бев во Нова Македонија, тој беше дописник на Нова Македонија од Струмица, па во разговорот пред малку ме подсети дека шестото дописништво или шестиот дописен центар во Македонија за вестикот Нова Македонија беше отворен токму овде во Струмица, а како раководител на тој центар беше токму Иван Станоев. Па Иван, добро дојде во нашата емисија посветена на легендите и веднаш на почетокот кажи ни нешто за спортот во Струмица, посебно за фудбалот и она оснивачко собрание на фудбалскиот клуб Беласица. Овде има и една фотографија, ги гледам, момциве сите дотерани, облечени во 1922 година, сите со машни, со одела. На сред лето. 13 август, среде лето, дотерани да се знае дека се случува нешто големо. Ајде, кажи ни ти сега што знаеш за тоа време и подоста за развојот на Беласица. А една година подоста се формираше и Тиверија. Не. Така било пишено да јас сум една жива легенда, не само за фудбалот. Пред 2-3 години, за да не испадне дека сум само за фудбалот заинтересиран, се обидов и направив една книга во која сместив 20 спортови. Од нивниот почеток до денешен ден, што направиле, како било и што било. На почеток морам да ви кажам дека оваа средба со вас ја прифатив од една многу важна причина. Именно, како што јас се залагам да оставам во Струмица податоци и настани за историографијата спортска на градот, така и вие со вашиот однос, вашата телевизија е една од редките со стандардна спортска емисија која трае подолго време и која е доста гледана и не случајно се прифатив да и јас учествувам во оваа емисија. Само се со цел заедно со вас да придонесеме, да дадеме нови моменти, нови прилози во градењето и во збогатувањето на спортската историографија на Македонија, покрај градовите и за цела Македонија. Сега го спомнавме фудбалот. Тоа е тоа. Најинтересна, забавна спортска игра, најпопуларен спорт. Гледаме на светски, во светски, рамски, европски и континентални, што се се прави. Гледаме какви пари се одвиват. И затоа јас од почетокот до крајот, ето после 2 години ќе се потрудам за 100 години што направил фудбалот во Струмица, да го сместам во една книга под наслов 100 години фудбал во Струмица. Затоа што преди после 2 години ќе се наполнат 100 години од крајот на Првата светска војна, која заедно со пустошот што го остави на оваа подрачје, го остави и фудбалот.
ostavi topka futbolska, ostavi igra. Mladinci gleda kako posljednite anglijski vojnici od sojuzničkih sili igra futbol i ti je počne da prava futbolske klubove. Znači, od vojnata jedinstvena ubava piše to što ostaje na futbolu. Pokraj nezgodite ostavije i dobra rabota. I futbolu što se je napravil ponatamo kje go smesta po knjiga. Među to da kažem da kao početak se formira poveke malski reonski klubove, Hajduk, Vardar, Jugoslavije, Šumadija i tako natam, a među njih i Belasica i Tiberija. I tako dojde do registriranje na futbolski od klub Belasica u 1922. godina, koji vlijeze bo sistemot na natprvari vo togašnja Jugoslavija, Kosovsko-Makedonski futbolski sojuz, kako беше, što беше. A Tiberija isto tako se registrira posle narednata godina. Među toga Belasica od početka je postojanen člen i postojano bilo prva u ovoj region i učestvovala so prvakot na Kosovo. Se prevarovala. Така да. А овие другите клубови што ги спомна на почетокот замреа или тие функционира, па имаше и надпревари меѓу нив? Сите функционираа и од них најдобрите се трудеа да плетат во Белаци и во Тиверија. Така да, постојано си почнеа оне да... Значи, по-добрите фудбалери заминуваа во овие два клуба кои веќе созреваа во квалитетни клубови. Без конкуренција и без извор за збогатување со нови кадри, тешко. И Струмица е еден од градовите кои од почетокот има два фудбалски клуба. Тоа е редко седна. Е, сега да ви кажам дека моето ангажирање за поготово за фудбалот не е случајно. Се богоди да сопругот, овај таткото на мојата сопруга, биде човек кој бил известно време во англиската војска, научил англиски, научил ги научил правилата на фудбалот и со враќањето од оваа војска во 1918 година после крајот на војната, по известно време се вратил и Син Бей, кој бил во Струмица 1912 година, па бил во Турција, дури таму станал репрезентативец на Струмица и на Турција во фудбал, и тој се вратил тука и мојот дедо, што се вика на сопругата таткото, собират ги младенците повеќе од занечиска и трговска младина, сите напредни младенци, и успеале да го формират фудбалскиот клуб Беласите и да го уклучат во надпреварите. И би спомнал уште еден податок, таткото на Војо Китанов, Славко Китанов, тој е напреден шивач, кај кого учеле многу калфи кои се занимавали со фудбал. И по оваа линија тој на некој начин бил изберен во управата на Скопскиот фудбалски потсојуз. И 9 години бил член на овој потсојуз фудбалски. И за тоа тој бил почесен председател на клубот. И как значи, са... низ Шнајдерскиот дуќан минували фудбалерите. Да, да. И многу пати имал и незгоди. Бидејќи многу фудбалери таму биле шивачи, во 1936 година, кога се организира првиот штрајк Народниот херој Благој Мучето, преко Синдикатот на шивачките работници, организирали првиот штрајк на шивачките работници. Тога и во дукенот на Славко Китанов имало 5 фудбалери, шивачи, калфи, чираси, да. И се им расправили со нив. И тој бил представник на одборот кој преговарал со штрајкувачите и така натаму. И во книгата успеав да дојдам фотографија од него и разговор со него и да го застапам тука. Зашто некога така направил. И интересно е и тоа, кога тој бил председател известно време и по управата на Беласица, дошол, кога играле во Велес, се поврзале таму, дошол Салджиев, часовничар. Во Струмица немало часовничар и тие го нашли преко фудбалот човек кој го донеле во Струмица и станал Струмица добил и часовничар и фудбалер. Тоа е со Салджиев. И проработија часовниците кај струмичари тогаш, да. Со доаѓањето на Салджиев. И што ви кажам сега, многу интересно. Фудбалот како забавна и како интересна игра за анимација, разонода за луѓето, одиграл голема улога во периодот после Првата светска војна. Струмица попаднала под окупација на кралството СХС во тоа време
и не, ништо не се случувало. Бедотија колку сакаш. За 4 денари работел еден работник. Индустрија немало никаква. Разорнала никаква. Футболот бил единствен што ги обединувал луѓето. Заборавале на тешкотиите. Заборавале на остатоците, на последиците од војната и се собирале на неколку места во Струмица. Направили игралишта. Стално биле присутни луѓето на игралиштата. И што е многу важно исто така, во времето не дозволува многу во детали, Беласица е првата регистрирана организација во архивата на Струмица во 1922 година. Во книгите го имам извадок од решението. Втора организација 1931 година, Релја Крилатица, која е регистрирана како втора. Значи, Беласица е прва организација на граѓаните која е регистрирана како субјект во историјата. Да, во живењето, во градот. И сега одиме со Беласица во оној период пред Втората светска војна. Ни кажа дека меѓу двете војни фудбалот бил тој што им причинувал задоволство на луѓето. И единствена разона да биле тие фудбалски надпревари меѓу клубовите. Да, да, да. Сега, дали имаше активност или се прекина тоа за време Втората светска војна? Е, сега, да ви кажам и тоа дека активноста на Беласица била приметена од тогашните власти и почнали да се интересират кој е фактор што го напредува. Беласица почнала да ги собира луѓето, конкуренција на сите други активности. Властите тога не формирали во Струмица нити сдружение на синдикат, нити други комори, ништо немало. Фудбалот бил многу интересен. И затоа во 1936 година, после неколку последователни први места на Беласица, која се надпреварувала со представеництво од Косово, со декрет на власта, Беласица е забранета. 1936 година добила одлука, се забранува активноста на Беласица. А фудбалерите на Тиверија ги... А Тиверија можела да функционира, или и таа исто така? Тиверија ја фузирале со новоформираната Југославија. Значи, новоформирана Југославија и Тиверија направили. И оваа година, кога Беласица е била забранета со активността, поради тоа што наводно биле поврзани со Бугарија, не знам што, а јас после во моето истражување осетив дека многу голема активност во Беласица, напредните снаги на чело со Благој Мучето преку синдикатот настојавале да ги искористат активностите и дури еден од првоборците, Сандо Масев, бил член, активен играч на Беласица 5 години, кој исто така бил во управата на Беласица во 42 година, меѓу тоа трагично загина. Е, сега во текот на Втората светска војна Беласица учествувала во некои надпревари во Горно-Джумајскиот округ, имам податоци, била оклучена, има некои надпревари со Серес, со Благоевград, со Свети Врач тогашен, и учествувала. Меѓу тоа Тиверија не се спомнува многу. По ослободувањето 1944 година, Беласица е формирана повторно како Илинден, а Тиверија станала Полет. Значи го губи името Беласица да. После Втората светска војна. Тоа трајало кратко време. Дали година до две, Тиверија го добила пак името Тиверија на едногодишто бране, а Беласица го добила името бидејќи била еден од кандидатите за влегување во тогашната Републичка лига и Беласица успеала да влезе во Републичката лига од тие зонските надпревари. Под името на Беласица. Да, почнало многу скоро. Илинден трајал многу кратко. Е, овој податок е интересен. Навистина не го знаев, а и колегиве мои ретко кои дека го знае овој момент. Оти многу кратко трајало, то тој не се знае многу. И 49-50 година почнува да се организират и успеале 953-та 53-та и 54-та година успеале да влезат, да станат членови на Македонска лига. За 2-3 години после
1956. godine se ukinula Republička liga, ta trajala kratko i počnuvat podsojuzni nadprevari, Štipski, Skopski i Bitolski. I Belasta 1956. godina bok во надпревар со Пелистер и со првците од другите подсојузи, да. Успеа да се пласира во четврта фудбалска зона. Тоа е после известно време кога отпаднало од четврта фудбалска зона, тоа е прекин. И се до 1983 година Беласица е активен член, со еден прекин во 1961 година, активен член на Републичка фудбалска лига. И на сојузните лиги, тогаш бидејќи четвртата лига беше како четврта зона, беше од сојузен ранг, исто така и втората лига во која што значајна улога еден подолг период играше и Беласица. Сега одиме на тоа поново време да речеме, Беласица во тие надпревари. А може да спомнам уште еден период, многу интересен, кога веќе зборуваме за фудбалот. Во моите истражувања, во мојата хроничарска активност, имам одбележено период 1972 или 1982 година. И во најновата книга, што ако сум жив и здрав за 2-3 години ќе излезе, по повод 100 години фудбал во Струмица, таму е крстен како златен фудбалски век на Струмица. Зошто? Затоа што од 1972 до 1982, 10 години, се одиграват многу интересни и значајни настани во Струмица. Како прво, се реновира фудбалскиот стадион. На место бокал, фудбалерите терен што прилега за играње фудбал. Дренажен терен. Второ, Штипскиот фудбалски сојуз не може да издржи големата активност и се издвои Струмички фудбалски сојуз од 1972 година. Се издвои фудбалска судијска организација со 40 многу активни и околу 100 други членови кои полагале за судији. Во истиот период во Струмица се регистрират околу 40 фудбалски клубови во населените места. Покрај Тиверија, Бирлик во Струмица, така да се во Струмица во овој период действуваат две лиги, општински лиги, Источна и Западна, со по 16 клубови. Значи, не е случајно што ова поднебје даде и толку познати фудбалери на македонскиот фудбал, така, кој оде и надвор од границите на државата. Овие настани ме натераа да го ова крсам како златен период. Тога и се одржуваа фудбалски надпревари во кругот на синдикалните спортски игри и имаше 20 клубови во работните организации кои што се надпреваруваа за прво место, па после учествуваа на сојузни и така натаму лиги, представници и така натаму. Така да ова е многу богат период и него ќе го обработам во. И што најважно, се трудам во овој труд да внесам сите имиња и презимиња на фудбалери од Струмичкиот фудбалски расадник, кои што во овој период, од 72 до 82 година, отидоа во Скопје, во Прилеп, во Брегалница, во Вардарски, Богданци, во Победа од Неготино, во Кожев, од Гевгелија и така натаму и така натаму. Од овде се хране и другите клубови во Македонија. По име и презиме, сите ќе ги наведам да останат за секогаш. Оти еден податок за мене историски, ако после 100 години некој истражувач ќе дојде до две податоци што ги јас имам објавено и ќе дознае, ако не друго, дека на оваа подрачје живееле луѓе, имало активност, се занимавало некој со фудбал, некој го гледал овој фудбал, не бил случајно. Имало квалитет. Да. Епа сега и на некој начин... Сега ги спомна тие фудбалери дека имало многу... Па, можам да предпоставам дека кога би разговарал со тебе, со посебно така чувство, би разговарал за еден Евтимов, за еден Пантазиев, за еден Истатов. Па, ајде сега имиња некои од тој период, 60-тите, 70-тите години. За Истатов има и книга една, тоа е вистинска легенда. Минаа многу, многу фудбалери и фудбалски имиња до овие денешните, например, до еден Горан Пандев и така натаму. На вистина, богат фудбалски разадник, Беласица. Нарочно овој период. Са нормално, со измена на обществената состојба, со измена на системот, се осеке измена и во фудбалот.
načinot na finansiranje, izvorite za finansiranje. Така да послао сам особувањето на Македонија, Беласица, првите години беше добра. Дори беше една година и првак на Македонија и учествуваше во куп над преварите. Потоа имаше младинска екипа, дури се формира и женска футболска екипа. Мегу тоа, како што во Кавадарци, во Гевгелија, во Валандово, па и Штипска прегалница стагнира известно време, така и Беласица е фати една стагнација. Мегу тоа, со појавата на Академијата Пандев, јас Пандев го сметам исто така, како што Благој и Статов, своето интернационално искуство на некој начин сака да го пренесе и во својот роден град. Благој направи доста, за него ќе кажеме после за книгата. Пандев е на пат, еве екипата од трета лига, ова година се направи втора лига. Аспирант за прва. Аспирант и најверојатно ќе биде. И веројатно ќе биде, така да и двајцата се трудат да во градот пренесат искуства од интернационалната нивна активност. Пред да почнеме да го снимаме разговорот, ми кажа нешто за снег, па тапкање на снегот, па одложен надпревар. Ајде, некое доживување од тој период. Има многу, ајде ќе спомнам едно. Прво, во врска со ова што ми спомнате, ќе кажам дека моето учество и мојата соработка со Спортски новости, со неколку други од тогашните вестници што излегува во Југославија, да. Поготово Спортски новости има големо значење за афирмација не само за Струмичкиот, туку и за македонскиот фудбал. Спортски новости кога влегува во втора сојузна лига и Беласица и одбојкарите на Струмица, обавезно беше извештај се испраќа, да. И Спортски новости е вестник со 4000 тираж, беше тога и во тогашна Југославија со 4000 тираж. Замислете една Струмица поради спортот, поради фудбалот и одбојката да се најде во 4000 тиражен вестник и да оде на 5 континента. Па во тие пат континенти има луѓе од Македонија, од Струмица, од секаде. Да, па ќе прочитаат, ќе видат. Дури во една прилика имаш повеќе, ама една ќе спомнам. Еден наш струмичанец бил во Сплит и требал да чека утовар на стока од некој брод и останал два дена. И од тамо земал една картичка и ми пишува писмо. Веле Спортски новости и твојот разговор со Истатов за идните надпревари и активности ми го утепаа времето за чекање во Струмица. Убрев од досада. Е, така. И не е тоа единствен случај. Затоа во ова новата, најновата книга, ако направам, имам едно поглавие, афирмација на спортот, на футбол во градот, во Македонија и надбор. Струмица има 15 интернационалци. Од нив интересно пет има голмани. Сад не е ова прилика да ги набројам. Тоа после. Сакам да ви кажам дека добро, Благој Георгиев беше, мислам, најелитен голман од сите ни, бранеше во Вардар, па во Ираклис, па уште е во фудбалот присутен како тренер. Сега не ми кажа за снегот со Пелиса, одложен надпревар. Како било тоа? Тоа покажува уште еднаш колку била љубовта кон фудбалот голем. 1983 година беше, 30 ноември, требаше да играт тука Беласица и Пелистер. Меѓу тоа, во саботата падна снег околу 50-60 сантиметри, а да кажем 60 некаси. И јас се јавих на Спортски новости и кажам дека надпреворот е одгоден, одложен у ствари, затоа што има многу снег, 60 сантиметри. И ова стенографката, ја слушам, уредниче, уредниче, просим, шта каже овој човек, код нас у Загреву сунце, а во Струмица на југ снег. Тоа е близу Джевджелие, тамо 60 сантиметра. Пиши шта ти каже човек. Ова е паметен човек, а не ме ничу не видел. Сакам да ви кажам што значи да некој ангажиран за соработник преко вас, преко Нова Македонија, преко другите спортски, благодарение на Борче, веројатно. Тога беше тој уредник спортски и на Мицковиќ и така може и вас лично. Ме ангажирали човека. И Никола Ковачевски беше тоа. Е, може. Да. И пиши шта ти каже, ова е добар човек. Ме изненади, јас го слушам разговор и продолжихме. Дојде
дојде еден офицер, капетан во од гарнизонот, бил во Битола, бил добар љубител на Пелистер и кога чул дека ќе се одложи на преворот таму вамо, веле јас ќе обезбедам преку командантот еден батальон војска да го изгазиме целиот терен. Утре да се игра. И утре во понеделник да се игра. И така се случи. Останаа тука преспа да не доваја два пати. Останаа и другиот ден се одигра на преворот. А што и направи тоа батальонот на снего? Доста снегот, да војници да сгазнат и готово. Тоа е тоа. И стана хокеј на мраз. И така натаму. Важно се одигра на има многу, многу доживување, бидејќи со формирањето на спортско, на дописишото во Струмица, тоа беше еден вид представништво, амбасада, спортска амбасада. Да. Немаше човек од цела Југославија да дојде тука да не се јави кај мене. Па првиот контакт на луѓето од надвор беше преку тој дописен центар за овој регион. Голема работа вршиха. Сите добаѓаја кај мене од Белград, од Нин, од Дуга, од каде или не, сите добаѓаја кај мене. Постојуваше еден момент да споменуваме. И клубовите во Југославија знаја дека Струмица е спортски фудбалски центар и расадник. Знаете ли дека во Струмица беа во војска од Мојсовите еден брат, мислам Сократ ако не беше. Беше тука Кирил Дојчиновски, беше тука Красон Рора, беше тука Чоп, беше Слободан Сантарш. Пет мина на бројов, може и муше. Да. Овие се попознатите. Не случайно ги пракали во Струмица, сепак да не ги изгубат контактите со Да, дека има можност овде и да тренират. Некои тренираат и одржуваат врски, беа во игра со футбол, во наводници. Така да, и тоа е доказ дека Струмица е била на некој начин позната и во тогашните граници на цела Југославија како спортски центар. И после, да спомнам дека во Струмица се одигра два надпревари кои ги сметам за рекордни. Во 11 февруари 1951 година за прв пат гостува Вардар во Струмица. Веројатно поради Чедо Аджиски. Чедо Аджиски со завршување на факултетот, тој беше и репрезентативец на Македонија. Да. Струмица е еден од првите. Беше тренер на Беласи и веројатно дошол Вардар. Тога се регистрирани 6000 гледачи, за прв пат рекорден број. А вториот рекорд од 15000 гледачи е во септември, на 20 септември 1983, кога Беласица беше финалист на Купот во Македонија и се сретна со Загребски Динамо. И во Струмица се одигра надпревар со 15000 посетители, втор рекорд. Тогаш Рингов да не беше во Динамо. Е, се ми се чини дека таму беше. Не ми подсетува бидејќи на центар шут од Рингов, како беше центар халфот на Динамо, даде гол. Е, со 1-0 победија. Значи голот, половина голот е на Рингов. Добар левичар беше Рингов. Да. Нема што. Добро, Рингов изгради исто добра кариера и од Вардар отиде во Динамо, потоа повторно си се врати и така. Е, сега, покрај тоа со снегот и ова што кажа овие два надпревари со рекорден број гледачи, за фудбалериве, вака тебе посебно, кои ти останале во сеќавање од оние што продефилирале во Беласица или Тиверија? Јас ги спомнав Ефтимов, Пантазиев, од тие постарите, Семенков беше тогаш и така. Семенков беше, како спомнеме Васи Цветков, голгетер, исто, Пантазиев прековме, Ристо Зафиров беше една сезона голгетер на Македонија, на Република Лига, Ристо Зафиров. Се сви дугаме секој ден со него, добро се сеќаваме, па се подсетуваме. После, како да ви кажам, интернационалците придонесува за голема афирмација на струмичкиот фудбал. 15 ги има, на секаде се распрсна, некој по-успешен, некој по-малко успешен. Еве во Англиската фудбалска лига имахме, еве го Попов во Скопје дојде од Англија. Да. Сега имаме синот на Горан Илиев, голман во Арсенал. И секој момент очекувам да го видам во втората екипа и да забрави. Првата, веројатно. Нико Секулов од неговото семејство од Италија
има исто така фудбалер кој во англиската лига, млад фудбалер кој е веќе таму. Така да и понатаму продолжува на некој начин расадникот да работи. Голем број фудбалери помина, како да ви кажам. А од Тиверија некој, јас се сеќавам на Шеки, на Ѓоргиев, беше голем талент. А не, зе разликата. И симпатија беше на гледачите. Шеки најголем дострел доживее во Тетекс. Кога беше Тетекс во прва лига, го земаа Шеки. И преди некој ден се видохме, Митко се, ке ми кажеш, дали имаше некаква корист од фудбалот? Вика, имаше прилив на средства, кој знаеше да ги користи, имаше корист. Сака да каже, се зависи од кој не знаеш, парите ништо. За мртва природа треба да ги оживееш, зависи од кој ќе се падне. Еве нашиот Благој Статов, што да ви кажам, со недолго годишна кариера фудбалска, направи доста со и се уште е активен и ангажиран преку школата негова, да, па да. Фудбалските терени во Дојран, во Црличино, па и овде. Да. Така што води сметка за развојот на младите фудбалери.